Целта? Нема стотици сведоци, но листата на сведоци знаеме дека има околу десетина сведоци, од кои кредибилитетот на тие сведоци е помал од нула. Не зборам за ваши сведоци. Со дополнителните поднесоци. Да, дека сте предложиле за секој обвинет, од секој обвинет по околу 300. Не можам да кажам, за нашиот обвинет има предложено околу десетина сведоци, за да се утврди вистината. Кого барате вие? Има некои познати од внатре што беа во собранието? Па во врска со нашиот клиент бараме за некои оперативни лица кои биле во моментот на должност во Управата за безбедност и контраразузнавање. На што ќе темелите вашата одбрана? Па точно ја темелиме одбраната дека нема навистина никакви докази, особено за мојот клиент, дека имаат било каква вмешаност во ова дело. Сметаме дека обвинението е на стаклени нозе, дека нема никаква подкрепа, туку само сметаме дека се на овој начин нашиве клиенти се жртвени јагниња за да не се открие која е навистина вистината во овој случај. Мислите за заштита на нарачителите вистински? Па мислиме дека обвинителството не направи напор да ги утврди вистинските сторители, туку направи напор само за да ги скрие и да најде некои други лица за во историјата да се впишат овие лица како нарачатели. Кого штитат? Кои се вистинските? Не знам, ние не сме направиле истрага, но по ова што го имаме видено, овие не се нарачателите.